Блокирани улици и нервозни возачи предизвика црниот петок во главниот град. Black Friday манијата шеста година поред и кај нас ги полни трговските центри. Гужви има, но колку граѓаните купуваат и вистински веруваат во попустите. Иако уште од утринава, буквално кампуваа пред дуќаните, сепак не веруваат во реалноста на попустите. Очекувате големи попусти? Па гледам, пишува на некои 70, на некои 20, сега колку е точно, не знам. Нема ништо вистинско тука кај нас. Не многу, ама малко има. Повеќе би на втор артикел и на трет артикел затоа. Повеќе требаше, повеќе попуси да имаше на големи фирми, брендови, ама не. Не нешто многу, значи редовни 20% попуст. Не е она што е Black Friday како во Америка или во другите европски држави. Трговците се свесни дека кај луѓето постои лоша слика за овој ден и попустите кои се нудат. Тврдат попустите се реални. Сепак велат граѓаните да не очекуваат американски цени. Објаснуваат пазарот таму и овој европскиот се различни. Тој тренд на лоша и негативна критика, мислам дека се повеќе и повеќе се намалува и дека попустите се навистина реални. Меѓутоа и очекувањата кај луѓето, мислам дека треба малце да бидат променети од аспект дека се случува голема разлика од тоа што го гледаат по интернет, Америка или пак не знам некои други држави, а како е тоа организирано во Европа. И мислам дека генерално проаѓа, како да ви кажам, се во одличен ред. Мислам дека луѓето се навикнуваат полека дека тоа е тоа кое што е стварно реално и вистинско. Минатата година кај нас преку 100.000 граѓани ги посетија трговските центри. За оваа година трговците очекуваат уште поголем наплив и рушење на ланскиот рекорд. Инаку црниот петок потекнува од Америка. Следи по денот на благодарност и е традиција уште од 1952 година. Иако црниот петок официјално не е празник, сепак голем дел од вработените ги спојуваат денот на благодарноста со овој ден и викендот, за да купат се што се нуди на распродажба.